по ова што е сега нормирано во случајов, нема судир на интереси помеѓу ќерката на Талат Џафери и господинот Нури. Значи, нема судир на интерес. Меѓутоа, ние кажавме преска, ќе си го искористиме правото од член 17 да вршиме антикорупциска проверка на законите и да укажеме каде би требало да се зајакнат за да не дојдат до вакви случаи. Тоа е едно. Второ, улогата на Државната комисија за спречување на корупција е да делува превентивно. Што значи тоа? Да ги зајакнеме институциите. Тоа значи да се зголемат контролите, да се утврдат процедурите за избор на кандидати, да се утврдат критериуми што ќе обезбедат вредност. На крајот на криштата секој има право да конкурира, меѓутоа дали ние ги сакаме најдобрите? Ги сакаме најдобрите. Не ги сакаме роднините. Не треба никој да пати зашто е некаков роднина, ама да знаеме дека сме го избрале најдобриот. Во краен случај, вие кога ќе одите на доктор, треба да ви се изврши операција за живот и смрт. Кого ќе одберете? Некој си роднина или некој што е најстручен? Ќе бирате некој што е најстручен без оглед чив роднина. Тоа е нашата поента, дали ме разбирате? Значи, со сите наши средства и можности и сили ќе се заложиме да се зајакнат институциите, да обезбедат квалитет и вредност. Без разлика кој што чив е, да не не интерес, да бидат луѓето слободни, да нема извоз на интелектуалци, на спремни деца во странство, затоа што тука не може да си ја покажат вредност.